Граѓаните мора да се охрабрат и со своите ставови, мислења и дискусии треба да бидат коректор на власта. Ова е целта на караванот на слободата што невладината Цивил ќе го реализира вечерва во Струмица, каде уметници и граѓански активисти заедно со струмичани ќе дебатираат на тема „Македонија со или без слобода“. Џабер Дерала тврди дека граѓаните се тие што ги креираат политиките, а во земјава нивниот глас сѐ потешко се слуша наспроти гласот на политичарите кои се секојдневие на националните телевизии. Во овој проект се обидуваме да отвориме платформа, една сцена, еден простор во кој уметниците и интелектуалците ќе го кажат своето мислење, ќе се искажат креативно и на тој начин ќе искомуницираат со јавноста, со граѓанките и граѓаните, тоа се уметници, тоа се интелектуалци, за кои знаеме дека не ретко се замрзнати, ставени се под тепих и немаат пристап до националните медиуми, до официјалната сцена на културата, уметноста и образовните институции и други релевантни институции во спрега со овие теми. Заради тоа свативме дека мораме да создадеме простор. Мораме да ги ставиме во контакт со јавноста, во контакт со граѓанките и граѓаните на Република Македонија и навистина, барем досега, од самиот почеток, можам да кажам, од првиот час, кога го промовиравме овој проект, гледаме дека таа спрега е навистина силна и дека таа потреба била голема. Караванот на слободата на Цивил ќе опфати над 30 општини во Македонија со девет големи мултимедијални настани во седум поголеми градови во Македонија. Целта на овој караван е да се даде простор и можност на уметниците и другите интелектуалци да го кажат својот глас. Вечерва струмичани ќе може да видат повеќе перформанси, работилници, но и концерт каде ќе настапат повеќе бендови.